славењето на денот на различноста и ние имаме полно право да го славиме овој ден, затоа што ние имаме активни политики со кои што различноста ја негуваме и правата на сите заедници ја унапредуваме. Дозволете да ви напомнам дека денес е уште еден значаен ден, а тоа е четвртиот самит на Советот на Европа, кој што се одржува во Рејкјавик, а кој што се нема случајно од 2005 година и на него учествуваат премиерот Ковачевски и вице-премиерот Маричич, што е уште еден доказ дека нашата земја води активни политики на учество во подобрувањето на состојбата во Европа и на целокупниот свет. Ние имаме неколку политики кои што произлегуваат од нашиот систем и тие политики се карактеристика на оваа власт, се разбира дека континуитетот е битен за да се остварат по одржливи резултати, бидејќи, како што рече председателот, демократијата и човековите права не се постигнуваат еднаш за секогаш и во даден момент секојдневно треба да ги имплементираме тие политики за да имаме резултати, затоа што во спротивно контекстот може да се наруши. За жал, ние и во нашата земја имаме и партиски и политички кругови кои што се уште инсистираат на етнонационалистички, на исклучиви, на ксенофобични политики и тие центри го влошуваат амбиентот без разлика на тоа колку владени политики постојат. Дозволете ми само во овој период да го искористам и да скицирам кои се нашите политики. Значи, ние прво инсистираме да сите институции во државата, почнувајќи од највисоката, Комитетот при Собранието, владините институции, Министерството за политички системи и односи меѓу заедниците, агенциите, управите, да функционираат, да ги подобруваат своите капацитети и подобро да ги штитат и унапредуваат правата на заедниците. Во последните години дадовме многу подршка и помош од разни инстанци и во Агенцијата за остварување на правата на заедниците, и при Министерството за политички систем, и при Министерството за култура, че многу фондови на подршка со кои што уживањето на нивните права и промовирањето на вредностите на мултикултурализмот и интеркултурниот диалог ги подобривме. Истовремено, во рамките на Министерството за образование, наука и соодветните институции, го унапредивме и мултилингвалното образование и секако подоброто запознавање на учениците. И во таа смисла, со стотици се бројат професорите и наставниците кои што поминаа низ обуки за подобрување на нивните интеркултурни компетенции и за подобрување на методологијата за работа во мешани мултикултурни средини. Особено се битни интеркултурните концепции и компетенции кои што се дел од новата концепција во Министерството за образование. Во таа смисла, постојано ги ревидираме, Бирото за развој на образованието, постојано ги ревидира учебниците од аспект на разните стереотипи и секогаш се промовира, значи, интеркултурниот диалог. Со нашата стратегија за развој на концептот на еднообштество интеркултурализмот, значи, во неколку области направивме значајни пробиви, при што секако образованието, културата, младите и обштествената кохезија остануваат битни. Заради тие активни политики кои што се комплементарни со стратегијата за заштита од дискриминација, стратегијата за еднакви можности и стратегијата за инклузија и развој на ромската заедница, значи, се столбовите на унапредувањето на целокупниот интеркултурен диалог. Истовремено, значи, на тоа правиме и промовирање на клучните концепти на Советот на Европа. Резолуцијата на Советот на министрите со кој што се
воспоставува моделот како треба да изгледаат интеркултурните политики на национално ниво, се целосно инкорпорирани веќе во оваа стратегија која што ја донесовме 2020 година, која што деновиве ја унапредуваме во следна фаза. И со тие политики, значи, инсистираме на прво почитување на разликите, обезбедување на еднаквоста, и во таа смисла еднаквоста меѓу сите граѓани ни е битна, пред се заедниците, меѓутоа го почитуваме правилото на Обединетите нации за Агендата 2030, дека не оставаме никој последен, ги вклучуваме сите, и особено она што велиме дека треба да има граѓанско учество, и токму оваа конференција на која што сме сите на една маса е пример за такво граѓанско учество, и особено инсистираме на вредностите на она што се вели meaningful interaction, односно смислена, целеисходна, суштинска комуникација меѓу граѓаните. Сите извештаи во последните 3-4 години, и оној на Советодавниот комитет за национални малцинства, и на Комисијата за заштита од дискриминација, и на Европската унија, укажуваат дека имаме напредок, но се разбира дека ги лоцираат предизвиците. Еден од предизвиците секако е сегрегацијата. Сегрегацијата кај нас е просторна, тоа се заедниците во кои што граѓаните живеат, и временска, например, временска сегрегација има во училиштата се уште, тоа е онаа стара политика на учење на различните етнички заедници во различни смени, и еден од клучните предизвици кои што ние со новата стратегија за развој на концептот за интеркултурализам и социјална кохезија сакаме да ја напредиме, е да ја надминеме таа, ни останува како обврска. А за да го постигнеме тоа, навистина мораме да ја унапредиме интеретничката интеграција пред се во училиштата, меѓутоа и во сите делови на општеството. Нашата политика за регионален рамномерен развој, развој има и инклузивна компонента, особено помош за развој на руралните подрачја, меѓутоа во новите политики мора да ги надминеме и овие сегрегации. Во таа смисла, една од клучните обврски, но и решенија за излез е да ја почитуваме резолуцијата на Советот на министри од 2022 година број 10, а таа е за унапредување на она што тие го викаат управување на повеќе нивоа. Јас го поздравувам присуството на градоначалниците, и најавувам дека ќе мора многу работи заедно да направиме како централна и локална власт, токму за елиминирање на оваа сегрегација, која што реков е просторна, но во образованието и временска, за да направиме заедничка соработка, да направиме платформи на социјална кохезија и да ги разбиеме се уште тие јазови во кои што нашето општество, и покрај тоа што имаме бројни резултати, се уште живее поделено, а тоа го прави, за жал, лесен плен на етнонационалистичките политики кои што се присутни. Но битно е дека ние сме посочени како пример на добра практика, и во таа смисла Македонија е респектиран партнер и земја која што својот концепт на соживот, на мултикултурна кохабитација и интеркултурен диалог е пример за останатиот регион, и во нас гледаат мотор, и јас се надевам дека оваа подлога ни е доволна за ние во наредниот период да се обидеме уште повеќе да ги унапредиме нашите права. И благодарам.